Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Потсети на она Судбина ли е? Се е судбина. Дај Боже да има, како? Дај Боже да има Господ. Да, тоа е мој графит. Многу убаво. Дај Боже да има Господ. И сега види, има некој ред, вероватно, негде. Јас сум... Сега сакаш да влеземе у теизам, у атеизам малку. Нормално. Ќе влеземе. Не, јас сум 50-50 со таа приказна. Мене нешто ми фали у таа приказка, многу. Аха. А? Е, па, тоа е, мисли... Дека се споиле два органски молекула. Добро. И летале, им станало досадно и се споиле у ДНК. И после настанал слон и око и све тоа. Аха, аха. Добро, нема грешка. Нешто ми фали мене у таа прича. Али сме 50-50, нити бранам теизам, ни атеизам. 50-50. И кога не дискутирам, кога њуриш, си поише на оваа или оваа страна? 50-50. И таму? Цело време сум 50-50. Зашто таму е друг универзум. Нешто овде фали у приказната, нешто фали дефинитивно. Само по себе. Некој тоа го цртал таму, има нашминкани. Зашто викаат за убава женска добра риба? Зошто? У жаргон. Па треба да видиш како изгледаат тие доле. Тоа некој го цртал. Нашминкани, бе. Металик, такви бои немаме ние сувоземни овде. Сите сме гледале, пази, јас тоа сум го видел со мои очи под вода. Сите Discovery, имаш милијарда филмови под вода, лево десно. Такви бои немаме ние сувоземни, имаш жута металик, имаш тегет металик, имаш пресечено на пола рибата, па косо, па некој, па... За тоа гњуриш? Пример, кога ќе ти рече некој, зашо гњуриш? Не, па да. Зашо гњуриш? Сега веќе зборот под вода, ја порано кога ме прашуваа, вика, зашто гњуриш? Викам, прво, викам, под вода сите ќутат. Никој не ти досаѓа. Никој не го тупи. Никој не прашува. Второ, викам, нема гравитација, левитираме, викам. Без тежинско стање. Да, и трето, викам, има многу добри риби. Не знам дали си бил. Најбоље риби. Многу добри риби има. И женски има. И така натаму. А кога си таму, да речеме, гњуриш, те фаќа, мислам, те фатило некогаш страф онака? Не, пошто па тоа, не, не, а? Ама нели е тоа баш и така адреналинско? Гњурење, нуркање, сега е малку литературно да фатиме. Па имаш нуркање навечер. Екстремен спорт. Кога ништо не се гледа. Навечер, со ламби доле, апсолутно. Тоа е најубавото гњурење е тоа, најубавото нуркање. Поубаво него денски, викаш? Дефинитивно. Друга магија е тоа. Значи, види, на сите ние што одиме под вода, ни фали помалку нешто у главата, иначе не би оделе. Тоа од екстремни спортови е прв на топ листа. Така го ставаш? Не, не го ставам така, така е ставен. Добро. Не го ставам, затоа што тоа не е наша средина. Не сум читал, не знам. Доле се гине за секунда, за пола секунда се гине доле. Екстремни спортови број еден е скуба.